so much for joining us today at the Academy for Cultural Diplomacy in Berlin. So we would just like to ask you a series of questions regarding your speech today and hear your thoughts and opinions on some salient issues. The first question is regarding the West and China. Do you think it's possible for the international community to resolve the issue, and if not, then why not? Prvo, Kina je druga civilizacija. Kina ne je država, Kina je civilizacija koja ima svoja tradicija, kultura, običaj i svoj način na integracija. Znači, nekoj pat postoji neusoglasenost ili različno tolkuvanje na isti pojmi koji se koriste. Znači, kineska civilizacija koja se temeli na konfucijanstvo, koja se temeli na taoizmu, koji se ušte go počitua Sun Tzu, svojite misliteli, ima sistem koji se narekuje meritokratija. Meritokratija je osnova na Kina. Znači, tamo ne može običan čovjek da dojde vo elitata na Kina. I zato kineskata elita se smeta sebe za kompetentna za site prašanja na svojot narod. I ne dozvolo drugi vrednosti, drugi principi ideologiji da vlijat на нивното население до сега. Но глобализацијата и глобализмот и даде просперитет и економски успех на Кина. И Кина сега ја бара да се заштити глобализацијата затоа што ја возможи да профитира од новите технологии и новиот дигитален пазар каде се сите дигитални услуги. Сите веќе што не можат да тргуваат со Amazon, со eBay, тргуваат со Alibaba, AliExpress. И сите кинески производи, но и кинески услуги, услов за нивен просперитет е глобализацијата и глобалната мрежа наречена интернет. Значи, таа ги користи западните придобивки за своја собствена промоција. И феноменот на Кина е многу непознат во западните земји. Кина нема да биде прва економија во свет. Кина пред 200 години била прва економија. Значи, конфуцијанството не ја прифаќа западната линеарна теорија на прогрес и просперитет, туку цикличната. Кина вели, ние ги практикуваме теориите на цикличност. Ке дојде момент, пак ќе бидеме тоа што сме биле. Многу инспиративна е една анекдота меѓу поранешниот кинески председател и председателот на Швајцарија. Кинескиот председател го прашува, па знам дека Швајцарија има многу добри банки, по тоа е позната, по банките на Швајцарија. Кој е ваш производ по кој сте познати во светот? И швајцарскиот председател вели, ние имаме најдобри часовници. А кинескиот председател му одговара, вие имате часовници, ние имаме време. Кога бев политичар, инако јас сум универзитетски професор и 10 години бев во политиката, едно нешто научив. Не треба да се грижите за големите земји. Големите земји сами си наоѓаат решенија на своите проблеми и предизвици. Затоа не треба да се загрижуваме за Русија. Русија ќе си најде решение и на овој конфликт, што постои. Треба да се грижиме за новите принципи кои се поспоставуваат со овој конфликт, со оваа војна. Значи, веќе имаме војување на повисоко ниво, која е несватливо за западните цивилизации, западните земји. И еден ден мора да заврши војната. И мора да почне мировен преговор. Мировните преговори, кој ќе ги води? Ако ја исклучите Русија од меѓународната заедница. Како ќе заврши војната? Таа ќе биде модел за сите идни војни. Значи, мора да постои клима на доверба и разбирање, мора да постои диалог, затоа што сите војни завршуваат на маса со подпишување на договор. И тој договор треба да се подчитува. Затоа мислам дека ќе биде многу инспиративно за теоретичарите, за професорите, за академската заедница да го проучува моментот од сега кога е војната до моментот кога
мора да се склучи мир. Без мир не може да заврши оваа војна. Колку и да трае долго. Многу војни траеле во историјата со децении, но сепак завршиле со мир. Да се подсетиме на Вестфалскиот мир меѓу католиците и протестантите. Вестфалскиот мир е основа за меѓународниот поредок. Така што и мирот кој ќе биде меѓу Русија и Украина може да биде некој нов договор кој треба светот да го почитува и на него да се ориентира. Understand? And this new peace agreement will be model of the future of the relation between countries. In your speech, you discussed populism as a threat to democracy. But in democracy, there's always the potential for a populist party to come in and threat democracy. So how do we protect democracy while also allowing, or do we allow, any populist party to participate? Популизмот, како што кажа, врз основа на студии, особено на студијата на Центарот за едината на демократијата во Кембридж, е индикатор. Не е последица. Популизмот е индикатор за состојбата во демократијата денес. Луѓето се незадоволни од демократските институции кои не нудат решенија за кризите кои постојат денес во светот. И затоа многу лесно прифаќаат популистички решенија кои се едноставни, кои ја едноставуваат кризата, ги едноставуваат конфликтите и нудат брзи решенија, брзи одговори. Но тоа значи дека популизмот не е против демократија, туку против либерализмот. И затоа сакат да нема ограничување во демократијата. Сакат да ги укинат сите бариери кои ја ограничуваат власта. Сакат уставните судови да намалат нивната улога во контрола на власта. Сакат директно да комуницираат со народот. Тоа го имавме тука во Германија за време на Вајмарската република, кога се промовираше акламативната демократија. Акламативната демократија го создаде Хитлер, кој директно се обраќаше на народот. И затоа популизмот треба да се согледа и од тој аспект, бидејќи може да ги заведе масите и да ги доведе во нов конфликт. Тоа е лажна представа дека има брзи решенија. Проблемите, кризите во светот се многу комплексни. Не може да се решат преку ноќ. И затоа популизмот, затоа веламе индикатор и треба да се проучува популизмот, неговите аспекти кои се позитивно однос во критика на либерализмот, но негативни во однос на демократски институции. И не може да го отфрлиме популизмот, затоа што и сите партии на избори се популистички. Промовираат популизам за да добијат гласови и да победат на избор. Секоја партија, ако не користи популизам, како ќе мобилизира избирачи и гласачи? Тие се две лица на секоја појава што ги има и популизма. Но тој, навистина, индикатор и треба сериозно да се проучува пред се она што е негативно од него, а тоа е да ги укинува правата на малцинствата, да ја укинува дебатата и плурализмот, да ги маргинализира групи на население, да ги омаловажува, например, странците, да е против миграциите, да е против... Но секој популизам е различен, нема ист популизам во ниједна земја. Као што денес не е пријатно да се цитират руски автори, но Толстој кажал, сите среќни семејства се исти, но несреќните се секој несреќен за себе. Така да, сите успешни демократи се исти, но неуспешните демократи, кај има популизам, се различни затоа што причините за популизмот се различни. Некаде тоа е кризата во снабдување со енергија, некаде е кризата со храна, некаде е кризата со проблем на мигрантите, како Англија, кризата со Брекзитот, во Франција незадоволство од реформите, во Унгарија незадоволство од меѓународната заедница и правниот систем на Европската унија. Сегде е популизмот различен, нема ист и една дефиниција за популизм, но тоа е
феномен на нашето време, кога преку лажни вести, преку позвистината, преку социјалните медиуми, населението се манипулира со лажни вести, со лажни информации, и кога населението е сиромашно, гладно, исклучено од носење на одлуки, лесно им верува на популистите кои ги заведуваат. Thank you.